Значи, јас го видов, бидејќи беше објавено јавно во медиумите тоа барање за анкетна комисија, и тоа барање содржи неколку основи. Едно е само еден аспект представува финансиското работење. Тука постои барање за утврдување на постапки кои што се водени, значи тука собранието бара со предлогот на таа анкетна комисија да се испитуваат јавно обвинителски постапки кои што се водени, што е надвор од мандатот на собранието. Понатаму бараат и да се утврдува како беше последното, како одговорност нешто на јавните обвинители, кои што веќе не се јавни обвинители, така што целото барање е абсолютно конфузно и е депласирано. Вие анкетна комисија формирате за да испитате постоење на основи за одговорност на носител на одредена функција. Која одговорност и на чија одговорност тие би сега би разгледувале? Катица Јанева е целосно разрешена, не само од обвинител на специјалното обвинителство, туку и генерално општо од обвинител во Гевгелијата не може да се врати. Значи немате обвинител за кој што би можеле вие да расправате за чија одговорност. Инаку сметам дека апсолутно јавноста има право да знае и затоа беше ставена во законот обврска специјалното јавно обвинителство да реферира и да го известува собранието. Тоа го правеше. Јас се сеќавам во оној мандат. Опозицијата е незадоволна од деталноста на тие извештаи. Значи кога имаше една година кога јас бев во собранието тогаш пратеник, се водеше дебата од неколку дена за тој извештај и знам дека манипулацијата беше направена во рамките на парламентарната комисија. Во исто време беа пратени извештаи од за работењето од Зврлевски во тоа време и од Катица Јанева. Извештајот на Зврлевски никогаш не дојде на дневен ред, што е апсолутно недопуштливо. За незиниот извештај се дебатираше неколку дена детално и тоа не детално со факти, туку тогаш беше повеќе со навреди, со тензија, но тоа е веќе во рамките на парламентарната култура. Без оглед дали детално или не парламентот расправал, сметам дека има простор државните органи кои што се надлежни за финансиското работење на сите институции да си ја спроведат, да си ги спроведат своите надлежности во специјалното јавно обвинителство. Значи постои Државен завод за ревизија, на кој што до сега никој не му забележил во објективноста на извештајите.